Премиерите на Бугарија и Македонија, Бојко Борисов и Зоран Заев, ќе се поклонат заедно пред спомениците на цар Самуил во Македонија и во Бугарија. Во Софија ќе се именува улица по името на покојниот претседател Борис Трајковски, додека во Скопје улица ќе добие поранешниот бугарски претседател. Чекор се гледа како важен во процесот на помирување со соседите, но и во добивањето на нивната поддршка за прием во НАТО. Градбата на автопатите Миладиновци – Штип и Кичево – Охрид. Ните се ненавремено решени имотно-правни односи. Кај патот Кичево – Охрид има изместување на трасата. Градат со кредит од 500 милиони долари од кинеската Ексим банка. Гради кинеската компанија Синохидро. Подизведувачи се македонските Гранит и Бетон. Сомнежи за корупција во трошењето на парите од автопатот. Комесарот за проширување и соседска политика Јоханес Кан во понеделник доаѓа во Македонија, каде што на седница на владата ќе му бидат презентирани реформските приоритети. Вторник на конференција на МАНУ доаѓа и Рајнхард Прибе, од кој што го подготви патоказот за итни реформи во 2015-та, а од кој што произлезе и Пржинскиот договор. Европската унија денеска во Брисел усвои пакет заклучоци за борбата против тероризмот и сообрзана посилна соработка со државите од Западен Балкан. Посебен дел од новите мерки ќе се однесува на борбата против радикализацијата и користењето интернет и социјални мрежи во тој процес.